Сѐ поголем е бројот на млади лица кои возат без возочка дозвола. Статистиката бележи лоша тенденција, бидејќи ризикот за сите учесници во сообраќајот е поприсутен. До 30 јули годинава казнети се вкупно 12.753 возачи кои управувале моторни возила без да положат возочки испит. Сообраќајната полиција во текот на 2023 година, заклучно со 30 јули, санкционирала 12.753 кои управувале моторни возила без да се стекнат за право за управување со моторно возило. Во 2022 година полицијата санкционирала 24.972 возачи кои без положен возачки испит учествувале во сообраќајот на патиштата, а една година претходно 24.053 лица. Информираат од МВР. Според Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, возач почетник е секој возач на возило во период од 2 години по издавањето на возачката дозвола, независно дали дозволата ја добил во нашата земја или во странство.